Денеска во Кочани на стадионот Никола Мантов се одржа детскиот фестивал во женски фудбал на кој учествуваа девојчиња од четири општини. Настанот го организира Фудбалската федерација на Македонија преку Општинскиот фудбалски сојуз Кочани и истиот има за цел да ги запознае девојчињата со почетоците на фудбалот. Градоначалникот Љупчо Папазов ги поздрави сите учесници и идни фудбалерки, посакувајќи им успех во понатамошната фудбалска кариера. На стадионот кој имаше можност да го прогласи шампионот за 2014 година на Македонија во женски фудбал, женскиот фудбалски клуб Кочани и победникот на натпреварувањето за купот во женски фудбал на Македонија, женскиот фудбалски клуб Кочани за 2014 и 2015 година. Сметам дека тоа е убав пример за нашите девојки од општина Кочани, убав пример и за останатите наши гостинки во Кочани денес и ве охрабрувам и ве повикувам вашето присуство денешно и натамошниот ангажман во тренирањето, натпреварувањето и учеството во сите облици на организација на женската фудбалска лига, да го почитувате, да напредувате и да стигнете до височините кои ги постигна една од најуспешните наши натпреварувачки во фудбалската репрезентација, Наташа Андонова, интернационалка, која се натпреваруваше во многу европски клубови. Претседателот на Општинскиот фудбалски сојуз на Кочани, Александар Андов, во своето обраќање истакна дека ова е можност уште еднаш да се докаже дека фудбал може да играат и девојчињата и дека и тие се успешни во својата кариера. Сакам да ви посакам да имате успешен ден, да бидете, се забавувате на полигоните и наставниците со вашите тренери, да сфатите дека и женските играат фудбал, да го обособиме овој спорт и се надевам дека ќе ви биде еден забавен ден, дека се во поголем број ќе се организираат вакви настани за да го поттикнат развојот на женскиот фудбал. Сите учесници во денешниот детски фестивал добија фудбалска опрема обезбедена од Фудбалската федерација на Македонија преку Општинскиот фудбалски сојуз Кочани.